Kuvendi qendror i partisë mori një vendim tron. Platforma tani albanske dhe politički partii pričina za nedorazbiranja. Po završuanje to na sastanak od na centralno to sobranje na DPA, predsedatelot Menduh Tači reče deka neja podržuva zajedničkata platforma na albanskite partii. Dhe kryetari partisë demokratike shqiptare thot. Платформата на се албанските партии во наводници е еден славјанско-руски партал, кој за нас никогаш нема да биде прифатлив. Кажете ми една друга земја во Европа или еден народ како нас со 35% да прифати таква смешна платформа. Но председателот на ДУИ Али Ахмети пред три дена тврдеше дека разговарал неколку пати со Тачи и дека председателот на ДПА потенцирал дека нема да се противи на платформата на албанските партии. Кам фолјур ме зотин Тачи? Зборував со господинот Тачи, три пати зборував со него. Тој имаше други маки, имаше некое случување во неговата партија и рече, јас нема да се спротиставам. Од коалицијата Преродба со Беса вела дека ја поддржуваат платформата, иако имаат недоразбирања со ДУИ во врска со авторството на платформата. Свари хер дереса не нуке ми вендосур дрюшер. Додека ние не одлучиме поинаку, значи нашиот став во врска со поддржувањето на заедничката декларација на албанските партии се уште важи. Што се однесува до други прашања, како на пример тоа што ДУИ се труди да го присвои авторството на декларацијата, тоа само укажува во каква состојба се наоѓаат тие и дека сакаа да присвојат се што е важно за албанците. Од коалицијата Алијанса за албанците за ТВ21 изјавија дека ставот останува ист и дека стојат зад заедничката платформа на албанските партии.